кажеме зошто се собравме ние тука. Значи, на оној на кој му пречи мирното живеење на нашата улица, немаме веќе што да му кажеме. Нека знае само дека ние, комшиите, сложно и по законски пат ќе продолжиме да ја бараме правдата. Нашиот проблем има име и презиме. Тој бесрамно, лажно се претставува како јавен обвинител. Свесно, секојдневно навредува и повредува лица и туѓи стамбени објекти. Истиот до сега има повеќе судски процеси и над 10 пријави во МВР. Никој од нас, жителите на оваа улица, до неговото доаѓање немал ниту еден проблем со законот. Неколку пати ескалираа работите заради негови најдрски провокации и манипулации. Приватноста ни ја контролира со поставени камери под кровот на неговата куќа, кои снимаат 24/7 директно во соседните дворови. Пред 4 месеци ја сопре канализацијата на неколку куќи над неговата и се заканува на сите дека ќе ни ја сопре водата. Се собравме за да ги прашаме институциите, кои веќе со години знаат за нашиот проблем. МВР, општината Газибаба, Водовод и канализација, судовите. Што чекате? Зошто по толкав број пријави не постапувате? Нашите деца не заслужуваат безгрижно детство? Во повеќе случаи од блиско минато веќе видовме дека преголема толеранција на самоволие на едно лице и институционално задоцнето реагирање водат до трагедија. Не ли се доволно солзи на ова парче земја? Зарем еден човек може да е посилен од цела држава? Од вас зависи.